Министерството за животна средина и просторно планирање, во соработка со четири општини од Источниот плански регион, ќе организира серија јавни расправи со граѓаните по предлог актот за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитено подрачје во категоријата 5, заштитен предел. Првата јавна расправа е закажана за 18 август во Спомен домот Асном во Кочани. Слични средби ќе се одржат и на 20 август во Македонска Каменица, на 25 август во Пробиштип, како и на 26 во Крива Паланка. Сите средби се со почеток во 18 часот, а ќе се организираат на локации што овозможуваат спроведување на мерките и протоколите за заштита од коронавирусот. Целта на јавните расправи е населението да биде информирано за тоа како ќе се одвиваат постојните активности во подрачјето и што ќе значи тоа за земјоделците, сточарите, рудниците и за другите жители кои зависат од користењето на природните ресурси. Низ интерактивни дискусии со присутните ќе биде подетално објаснето како прогласувањето на заштитениот предел во Осоговијата ќе се рефлектира врз унапредувањето на земјоделството, шумарството и социоекономскиот развој, информираат од општина Кочани. Сите заинтересирани граѓани и другите засегнати страни можат да доставуваат свои коментари, забелешки или консултации по предлог актот. Истиот е објавен на единствениот национален електронски регистар на прописи во Република Северна Македонија, односно на веб страницата nr.gov.mk, како и на веб страницата на Министерството за животна средина и просторно планирање, moepp.gov.mk.